Áno, takže to. Ale pak je. Third degree Black belt in ninjutsu. Imaš, ti do crn pojasa, koliko imaš? Koliko imaš do crn pojasa da zemaš ninjutsu? A koji stepen beše ti? E, сеќа имаш црно црно, а зашто не земе црн појазок? А оне те стои вака. Те стои вака. А види Ана како паѓа се. Што те ги да снима се? Ајде. А, не, не, нинджа ово, не. Не, само тебе ти, многу далеко су. Е, ајде, другите ги видиме. Аха, не, не, ово жолт појас. Не црва. Ај видиме новиот. Не е лошо, добро, добро. Прв портавен го? Ано, прв ма, добро. Добро, добро, ај па ги. Со одлично, одлично. Е, подсекаш на мене кој има 18 години. Пази само, дете, тоа се викаш? Пази на главата, не ја чепкај. Ше еднаш падне? Така, па ги по на страна, главата никога, брат. Thank you.